Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Фората е дека после завршувањето на првиот албум, уствари со Дарко и со... Нели ние се собираме тука умеѓу време, значи го снимаме албумов со Дарко, ги правиме песните односно, и викаме, слушај, бе, све ово окей, ама сега како ќе го презентираме тоа? Да, визуелно, биде, визуелно, да, што ќе биде, како ќе биде. Идејата ни беше, пошто у тоа време стварно немаше кај, немаше такви сцени да можеш да настапиш у живо клубоиве, пошто јас со Аперитив го имав искуството да кажам, и му викам, бе, слушай, викам, бе, нема ни сцени, не ги интересира клубоиве да прават некакви така бини, нешто, точно, да имаш кај да застанеш, кај да настапиш, викам, тај, викам, нешто, викам, да направиме што ќе биде интересно, што ќе биде као и на матрица, полу лайф, пола матрица, пошто немаме кај да вадиме инструменти, знаеш. И сега ја умеѓу време, знајќи се и со Франц, Франц се знае со Киро, јас се знам со Ацо, уствари едно од умилените места моје исто преку мостот тука, кај што сум завршил исто и ниже музичко, и средно музичко. Да, и средно музичко. Кој место? Тука кај комерцијална банка. Мене, кој е умилено место, што викаш? Виктор Викторија се викаше местото, кај што работеше... Кафичов. Да, кај што работеше Ацо Конга, не уствари работеше, него Ацо Конга беше газда на местото. А ти си одиш таму као да, гостин? Као гостин, као, значи, слободен час, пошто имавме слободни часови од вакво. Така, и ти така се запознаваш со Ацо? И ја така се запознавам со Ацо. Ја средно пола го завршувам у Виктор Викторија. Таму почнувам да учам за она што се нарекува добра квалитетна светска глазба, викаат хрватите, значи добра квалитетна музика. И Ацо, да речеме, ти дава плочи едно друго нешто. Типот од Майк Стерн, од Форплей, за Майкл Джексон, за тие неправени мовите, Марк Нофлер и така натака и така натака. Значи, Виктор Викторија беше едно место кај што се собира после работа повеќето од диригентите, повеќето од професорите, повеќето од она музичка джез, елита, елита, да, джез, фела, поп, рок и така натака и така натака, знаеш. Кажеш, класичари се разбира. Воедно и Васе К15 го спомна. Значи ти како музички почна да доаѓа и Васе К15 почна да доаѓа, ма малце во Да. Во вториот период некако од Виктор Викторија, али таму се запознав и со Васко ја уствари К15. Пере нокаут. Оваа недела во Еден на Еден на Канал 5 од 18:30 часот.